Квинтесенција со Ацо Станковски. Квинтесенција доаѓа од Аристотеловата филозофија за конституцијата на светот и постоењето, кое е конспирирано како комбинација од 4 елементи: земја, вода, воздух, оган. А петтиот елемент, кој ги соединува сите и ги регулира, е наречен квинтесенција. Неговото поимање е блиско до постоењето на духот во метафизиката или како космичка интелигенција во езотеријата. Добар ден, драги слушатели на Радио Слободна Македонија, која понекогаш емитува во боја, иако тие што се посензитивни гледаат цело време во боја поради феноменот наречен синестезија, кој одредени надразби претвора во други преку системот на мислење, а пред се пак во оној дел кој се вика имагинативен дел, што е можеби најбитен, посебно за уметниците. Ја вечерва повторно го имам Маријан Камиловски, нашиот истакнат уметник, уметникот што заедно со Константин Јанев создадоа значајни скулптури во градот, кои ќе останат за многу векови, се надевам и милениуми. Исто така е еднонивно дело се најде во збирката на Ватикан, но Маријан Камиловски исто и голем автор што се однесува до графичката уметност. Тој е исто така и стрип цртач и автор, сценарист на неговите стрипови, но исто така и цртач, графичар, сликар и е во проектот 2014 еден од најистакнатите уметници. Конкретно за мене делата на Константин Јанев и на Маријан Камиловски се меѓу најинтересните, најпровокативните, но исто така претрпеа и страот на вандализација, посебно оној релјеф што го имате на мостот кај Holiday Inn. Тоа беше страшно, како беше прекрасен и со целата таа патина и со херувимите горе на канделабрите, и одеднаш удрија чудни мали мајмуни. Кои беа тие облечени мајмуни? Некои деца од 11-12 години што прскаа со чудни пиштоли у боја. Па тоа беа оние дресирани кученца или пудли на канвас. Значи, така. Они ги обучива како се прави обоена револуција. И некои ги знаме по име и презиме, сега не би ги наведувал овдека. Имаше една млада дамица со многу амбиција и со презен мозок, која онака крвничко садистички прскаше по мостот. Али тоа е тоа. Тоа е така да, мислам, го преживеавме. Тоа и самиот мост го преживеа. Тоа мене ми се допадна луѓе кои коментираа, вика, Партал го направија и паси држи вода целата работа. Не, без сомнение. Односно, не успеава да му нарушат естетиката и поред тоа што го слапа. Така. Па дури на Порта Македонија, кога фрлаа со поликолор, се разли така и се доби една скоро далиевска визија, нешто чудесно, онака, во смисол на тоа дека тој дрипинг, да го наречеме, што го спроведоа тие глутници, хулигани кои наводно правеле уметнички перформанс. Тоа барем го кажа господинот Мирослав Грчев, но ја не се сложувам дека се работи за уметнички перформанс, затоа што уметничкиот перформанс подразбира еден вид договор. Тоа е еден општествен договор кој ги инволвира партиципиентите, и насилното дејствување врз туѓи дела, тоа веќе не е уметност, туку е вандализам. Тоа си има своја определба, не е тоа уметност некоја. Има груби уметности, како например Херман Нич, така со крвишта, со клања, со такви работи, некои се самоубивале како Ив Клајн. И јас го паметам твојот перформанс фиром пенетрира у Европската Унија. Па да, меѓутоа тоа е све на некој начин испланирано, тоа е сценарио, не е насилство. Сценарио, така. не е вандализирање на ничија оваква заштитна, не знам, традиција или заштитни обележја или не знам што. Исто така ми смета, да речеме, она што Демиан Херст го прави, или да речеме исто Херман Нич, повторно ќе го спомнам, тоа користење на животни со некој брутален однос кон нив.
И тоа е нешто што е сумнително, но ете да речеме ако се работи веќе за нешто што е убиено, па после тоа да се рециклира низ некој уметнички процес, тоа е веќе друго нешто. Да, меѓутоа Меѓутоа, јас сум лично и против тоа, затоа што сепак треба да се има респект кон возилата што животните или Точно луѓето така, ги да. носат низ овој материјален Точно свет. така. Они биле додека душата била во него, Така, нели, храм апсолутно, да. на Севишниот, така да не го поддржувам. Генерално сум против концептуална уметност, освен ако е сериозно издржана. Така да Еве, Бојс, он беше прозелен екологист, тука Да, има да. нешто по во секој случај достоинствено, мене далеку ми пречи што под формата на концептуална уметност многу дилетанти се пробуткаа у целата работа, исто како под формата на абстрактна Така, да. уметност или модерна и фактички влегова у некакви дубиози кои немаат врска и го покриваа својот занатски дилетантизам, што е Да, па пример, лесно е ти Пикасо да го прифатиш затоа што го гледаш развојот од една јака фигурација, класична, у дух на шпанските големи мајстори класични као Веласкес. И како он полека доаѓа до некои нови форми кои ги нарекува кубизам и ти реков ни рече, значи тука има генерички е тој процес, не е фриволен, не знам. точно во секој случај таму кај што има некој принцип на неопределеност како што се во овие уметнички форми, тогаш има многу и дилетанти кои се налепуваат мислејќи дека нивниот живот всушност е уметност од некоја гледна точка која е апсолутно либерална, може и така да се каже дека самиот живот е уметност, меѓутоа тогаш немаме дистинкции, едноставно генерализираме и трпаме во иста вреќа Точно. феномени кои се веќе означени, кои имаат своја генерика, така да малце е тоа како едно алиби, како еден вид демагогија. Апсолутно, апсолутно. Некои го говорење. прогласуваат дури таа тенденција на неолибералите исклучиво да се фокусираат на концептуална уметност и на хирови, го изедначуваат со соцреализмот у Советскиот сојуз. Да. Значи идеолошки тоа имало една цел, нели, да ги велича големите револуционерни достигнувања. Ова има исто така идеолошки една цел, да велича неолибералната, условно кажано, слобода. Така, една делимитирана слобода која нема никаква принципиелност во себе и која може да оди до злосторство и тоа да се акцептира како уметност, а потоа во име на тоа да се прави умоболен некој и да заврши како некаква општествена звезда, дали не е битно дали е негативна или позитивна, као Херострат кој го запалил Артемидиниот храм за да стане славен, не знаел како да стане славен, немал никаков талент и преку агресија станал славен палејќи го храмот на Артемида. Во тој контекст имаше една многу добра британска серија која буквално исто го става на дневен ред, се вика Dark Mirror. Првата епизода е многу интересна и тема е концептуалната уметност и као хипотетична приказка за хипотетичен британски премиер кој мора да се соочи со киднапирањето на блиска роднина на кралицата и сите чекаат услов на киднаперот, мислат дека се работи за терористи, а условот е он кој ќе го испорача дека он треба да има јавно на BBC директен пренос секс со свиња. И премиерот на Британија. И он фактички уца направи. Нешто како Кулик што беше, нели тој русот. Тој правеше некакви фелација на кучиња и така. А јадеше измет од кучиња. Појма, значи такви грозни. Меѓутоа интересно беше, пошто е многу озбилна епизодата, мислам беше препоручам, има слободно на YouTube, може да гледа кој сака. Како системот го принуди премиерот на Британија да го изврши јавно тој чин. И кога он To eat shit. значи он му се случи секс со свињето директен sex with a pig. у директен пренос и потоа киднаперот ја ослободи внуката на кралицата и изврши самоубиство и остави тестамент дека тоа е концептуално дело.
Така. У суштина и критиката го прифати тоа као најголемото концептуално дело во почетокот на 20 век и така заврши Да. заврши епизодата. Наистина желбата да се експонира собственото ја понекогаш ги делимитира сите механизми на одбрана на човека. Апсолутно. И влегува во еден чуден галиаматис на све што е во контекст на природниот поредок и ги руши тие закони на природата воопшто за самоодржување пред се нагонот. Да парафразираме познатата српска ново компонирана песма, сел его му е веќе од Париза. Браво, србите од секогаш имале чудесен смисол за хумор. Но и ние не заостануваме. Но на еден поинаков начин, малце по-битов и по-фолклористички Ние од сме србите. со подлабока традиција, нели, со обзир да имаме и антички корени според најновите генетски истражувања. Како? Според најновите генетски истражувања, тоа више не побитно, македонците имаат 30% од античките македонци, што е прилично многу, нели? Значи, нашиот хумор мора да биде многу поиздржан, многу потемелит. Па, може би тие 30% се едноставно... Јас знам за таа генеа уште од пред многу години и тогаш се покажа некаков резултат дека македонците имаат 32% од тие антички македонци, меѓутоа може би се работи чисто за анализа на една на халпо група на која припаѓа одредена генетска групација или структура и може би самите македонци антички имале 30% таков ген, а исто така интерактирале со други народи, така што и тоа е едно прашање интересно да се спроведе, да речеме, врз некој дел од коска, некој ДНК на некои древни македонци, да се види какви се нивните хаплогрупи, да се види точно од каде довагале интеракциите, затоа што тука се работи за милениумски интеракции, тоа може да се види, па на тој начин може да се види и процесот на миграцијата на народите, тоест на луѓето, но секако тоа не се миграции како во теоријата на Дројзен, нели, од задкарпатската теорија, она Турде Европ, туку тоа траело, да речеме, се поместуваат за 1000 години 50 или 100 километри во зависност од ресурсите на теренот, миграцијата на животните. Во тоа време уште биле ловци, така гледаме дека некои 20-30 години по Алтамира, Ласко, дека тоа биле општества на ловци, дека уште нема земјоделие. Дури негде, веројатно, 3-4 милениуми пред нашата ера се појавуваат првите земјоделски култури, статични култури, од кои поникнува па цивилизацијата, зашто таа бара статичност и окрупнување. Апсолутно. Ниеден номадски народ не направил некоја голема цивилизација. Да. Во секој случај, еве сега да преидеме на еден друг момент. Маријан Камиловски, иначе е познат како голем патриот. Тој се пројавил многу пати по медиумите на сите нива, пишани, електронски медиуми, на мрежата исто така, по телевизиите, по радијата и многу присутност и интеракција со македонскиот народ и конечно тој е еден од најредовните протестанти, би рекол, во ова доблесно движење за заедничка Македонија, кој покажува неочекувана жилавост за народ кој беше проценет од страна на аналитичарите на длабоката држава како пифтија народ. Сега се покажува еден од најжилавите народи на планетата. Како ти тоа го објаснуваш, таа промашување на тие сјајни аналитичари кои прават можда по $1, 2, 3 милиона долари годишно за глупи анализи? Значи некој што им ги дава тие 2-3 милиони долари е поглуп од нив. Па нема друго објаснување. Они се жртви на нивната собствена негативна селекција. Така да не би ме зачудило некои смешни типови да се уопште тие кои ги прават тие анализи. У принцип тоа иде по принцип на статистика, знаеш и сам. И сега тоа не секогаш одговара на реалната ситуација. Значи, тука се многу побитни оние длабоките работи кои они ги пребрегнуваат да ги согледаат.
например, загрозеността на македонецот да биде свој на свој. Тоа е основната работа и тука јас и прошлиот пат го кажав дека животно притиснато уќош од сите страни станува апсолутно жилаво. Монструм. Монструм, да. Killing monster. Да. Имаше еден интересен документарец Through the Wormhole со Морган Фриман. Не знам, и беше околу социолошките движења нешто. Имаше едно многу интересно истражување, вика, у однос на властите. Вика, групацијата секојаш прифаќа до одреден степен властодржацот да има одредени привилегии. Меѓутоа, ако зајде властодржацот, ако тоа допуштено го пречекори, а онда самата групација го руши властодржацот. Значи, тоа е фактички поука за сите политичари, дека може да им се случи народ, доколку ги пречекорат тие, ние ги викаме црвени линии. Значи, мудрите политичари го знаат ова и пазат, не тргуваат со црвените линии. Мислам, некои дури борејќи се за црвените линии како Трамп ќе извојуваат победа, нели? Меѓутоа, овие мултикултурни политичари, ја што ги викам, кои што се у суштина селјачана, они немаат појма да овие работи, идат водени од нагонски инстинкти, пратени од одредена толпа со слични инстинкти, и они не сваќаат дека може да им се случи народот, додека не им се случи народот. Народот се случува. У петокот ги спорачавме најновите барања на црвено-жолтата линија, односно на Движењето за заедничка Македонија, а тоа е предвремени парламентарни избори и отфрлање на тиранската платформа. Значи, ние од тоа нема да отступиме, предвремени парламентарни избори ќе има, а дали они сами ќе ретерираат од тиранската платформа или ние ќе ги натераме да ретерираат, мадро или модро, свеедно, тоа од нив зависи, не од нас, ќе видиме. Тоа сигурно ќе се случи. Тоа конечно може да се случи на самите избори, народот ќе процени дали бија проголтал платформата или не бија проголтал. Кон тоа исто можем да додадеме дека народот веќе е скептичен во однос на стратегиите и тактиките на СДСМ, така што нивно излегување на избори ќе биде навистина поразно, би предпоставил. Не знаеме какви би биле резултатите во овој момент. Добра работа што се случува, тоа е што и СДСМ веќе се скептични према своите стратегии. Така да се погласни се луѓето кои опонираат на оваа врхушка. Значи, не би се изненадил ако самите СДСМ го тргнат Заев и Шлегов и Шекеринска, значи таа екипа која го приватизираше СДСМ и го претвори у гранапче, што типична простачка логика на селски бизнисмен. Така. Добро, Маријан. Ова беше првиот дел од интервјуто со господинот Маријан Камиловски, уметник, кој исто така е еден од значајните личности во овие најнови македонски политички превирања. А сега ќе идеме со реклами, а потоа се враќаме да продолжиме со овој наш муабет. Квинтесенција со Ацо Станковски. Еве, драги слушатели на Радио Слободна Македонија, повторно сме во студиото со нашиот прекрасен гостин, господинот Маријан Камиловски, проминентен македонски уметник, кој својата уметност не само што ја постави тука во нашата родна татковина, туку исто така негови дела се наоѓаат во разни светски метрополи, но со целата своја скромност и со својот патриотизам тој секој ден е тука и навистина заедно со македонскиот народ, со граѓаните на Македонија учествува во еден, би рекол, историски процес, до сега невиден процес на неприфаќање на сите тие обиди да се руинира македонската држава, да и се открадне самостојноста, унитарноста, сувереноста и како што
народот, тоест граѓаните на Македонија почувствуваа дека се готви една страутна конспирација инспирирана од чаушите од Кале, така се организира, се собра и еве не престанува да протестира и да си го бара своето. Народот е тој кој одлучува и кој е вистински носител на политичката моќ. Тој е реалниот поседувач на политичката моќ кој им ја предава на пратениците и ја внесува во системот по негова волја на слободни парламентарни избори. Но на овие избори ние имавме еден страутен галиаматис, една огромна корупција, еден прво предизборен инженеринг, па постизборен инженеринг. Од целата таа халабука два пати беа одложувани изборите, тука нели во централна позиција беше господинот Джес Бейли од американската амбасада и другите нели трабанти него и други амбасадори кои навистина покажаа лош карактер и една недоличност, така што нивниот углед пред македонскиот народ е сведен на нула. Но е, како што викаат древните индици, колото на среќата се, или тоа беа србите, коло среќе се окрече, така? Па и ромите имаат некое тркало на знамето, што значи дека тоа е све тркалото на кармата. Тркалото на кармата, на кашата. Да, и она што вика нашиот народ, што си сеел ќе жнееш. Да. Госпожа Чекеринска кажа нешто сосема погрешно. Што сте забибериле, тоа ќе жнеете. Тоа се глупости, како биберење, не се бибери нива, така се гледа дека е дисконектирана од целокупната традиција. Туку што ќе сееш, тоа ќе жнееш и како што тој посеа дисторзии, така сега истиот тој лик жнее дисторзии, па Judicial Watch му понуди карта, нели, за судот во Колумбија, во Вашингтон дистрикт, фактички тој веќе се наоѓа пред едно решетање од тие врвни адвокати кои до сега имале многу успешни случаеви, тужејќи одредени институции на државата. Како ти, Маријане Камиловски, го гледаш сето ова со Джес Бейли, нели има нешто стриповско во целата приказка, така може добар стрип да биде, пун со она шпиунски некои динамизми, со трилерски ситуации, политика. Као у Алан Форд у најдобрите времиња у 70-тите години, Джес Бейли е просто да ви е жал. Сирот човек. Мене ми е многу жал, ама он ќе биде тој што ќе биде пуштен из вода. Затоа што, нели, Deep State мора да испере руки од целата оваа свинјерија и он, како да кажем, у Турција не успеа, нели, исто правеше проблеми, после него пратива нас, и кај нас не успеа и на крај самите американци и промената што се деси таму, у суштина решија да го решат. Они веројатно таму се обрачунаваат и со оние кои му се надредени на Джес Бейли. Меѓутоа ние не ги знаеме тие луѓе. Знаеме само дека се случува таа пресметка меѓу неолибералната левица и конзервативната десница. И тоа се големи поместувања у суштина у целава работа политичка на светско ниво, на глобално ниво, значи без обзира дали се работи Америка, кај нас или Франција, у Франција моментално се случуваат избори, нели? И Лепен е влезена у вториот круг. Не само што е влезена, туку тие лажеа дека Макрон освоил 24, а Лепен 22 поени, овој проценти од излезноста, меѓутоа е обратно. Последните броења покажаа дека Лепен освоила 2% повише од Макрон, што ги загрижи. Но тие лажат, исто и за Трамп лаже, исто лаже и за Брекзит. Тоа само ти покажува колку е оштра битката. Колку е оштра битката. Значи, пази, ова е многу интересно за нас. Ако победи Лепен, Франција се откачува исто така од Европската унија и веќе имаме квалитативно нова ситуација. Со која унија ние ќе идеме? Со Германија? Така. Мислам, другите се ситна борања. Нема таму што со кого да бидете вие у некаква унија. Па ја мислам дека и сега унијата е многу локомотивите на унијата беа Британија, Франција и Германија. Така, така. Но и сега мислам дека унијата е пред огромни проблеми, е крајно
неатрактивна, меѓутоа кај нас како да ни направија некаква лоботомија и повеќето од народот, иако скептицизмот расте, и сега бил негде на 55% да. А беше 75 пред неколку година, во еден период беше и 90, ако се сеќавате. Јас се сеќавам многу добро, јас сум евроскептик откако знам за себе и за таа идеја. Значи, прво, било каква унија која ги крши основните граѓански права, како што е проблемот со нашата самоидентификација, односно името, одма гледате дека тука нешто смрди сериозно и дека тоа не е Европска унија по урнек на Соединетите Американски држави, него е Soviet Union. Значи, Soviet Union with lot of money. Советски сојуз со многу пари е тоа, фактично. Значи, нив неолиберализмот у суштина не е ништо друго до она sugar coats, што се вика, за да им се протне една форма на комунизам, една форма на тоталитаризам. Не толку експлицитна како што беше у советските времења, меѓутоа онака конците да ги држи една те иста каста која никош нема да биде смената или промената или нешто така. Значи, моментално Франција се дешава уште една битна работа која е за нас битна. Ќе видиме, прогнозите се дека во вториот круг би требало Макрон да победи, но исто така тие може да бидат и илузорни, затоа што веќе на два пати видовме дека... Меѓутоа, као ситуацијата со Трамп, и у Франција, у Париз искачаат веќе протестанти на левицата да протестираат против десницата. Значи... Веројатно веќе намирисале дека се спрема победа на Лепенова. Да, значи оштра е битката, многу е оштра. Да, без сомнение. И ние сме за жал дел од тоа и ние мора да си го одработиме нашиот дел. А мислам дека овие прекрасни луѓе дека што ги гледаме секој понеделник, уствари секој ден, и ти ги гледаме од овде, од оваа точка. Секој ден фактички, да. Да, добро го одработуваат својот дел. Својата должност кон татковината си ја одработуваат перфектно и се ближи денот кога, знаете, ние ги внесовме у парламент и ние ќе ги изнесеме. Токму така, да. Тука можност во контейнери да ги изнесеме. Тоа од нив зависи. Хоризонтално, вертикално, модро, мадро, тоа е по желба. По желба. Ние сека опција ни одговара, затоа што нив ги вади само една опција, тоа односно две опции, нови предвремени избори и откажување од тиранската платформа. Че они мора да сватат дека Македонија не е ничие гранапче. Поготово не такви селски бизнисмени што мислат дека Севишниот за брада го имаат фатено, тоа не доаѓа у обзир. Значи, работите ќе си легнат на свое место, не успеава да нафатат на кондиција, значи ние се покажа дека имаме голема кондиција у овие процеси, не можат да не фатат ни на бројност. Се покажа дека бројноста ни е барем 5 пати поголема од онаа што ние имава со шарената револуција. Па барем, ја вака би рекол, значи, бројноста на движењето за заедничка Македонија, кога е најмало, е 5 пати поголемо отколку бројноста на шарените кога беа најокрупнати. А тоа беше кога дојдоа тука пред владата на Република Македонија, кога се собра како да речеме неграѓански здруженија, невладини здруженија, тоест NGO-та ги собраа тука, половина беа луѓе од Косово и од ветерани на УЧК со знамења на голема Албанија, вриеше од албански знамења и од карти на голема Албанија, од фотографии, од постери на големи албанци борци за нивната кауза, за голема Албанија. И тука се собра, се шпекулираше негде по српските медиуми, кои повторно беа под контрола на Сорос, дека се негде околу 19-20 000, но CNN кажа бројка од 10 000 и тоа беше нивниот најголем собир. А тоа е нашиот просек.
Тоа е вашиот најмал просек. Најмал просек, да. Значи, у најлошите периоди ние собираме 10 до 15.000 луѓе. Така, меѓутоа има денови кога биле 30-50.000, а кога дојде Хан, се збори за 150.000 собрани во Скопје. Масовно луѓето исклучија за јасно да му стават до знаење на Хан. И тоа мислам дека и него му е јасно више. И гледаш, он беше прилично молчалив у Беше посрамен фактички, да. Се засрами, но беше многу подмолен играч, затоа што од позиции на ЕПП се однесуваше како наводно пријател кон WMRO, меѓутоа како времето проаѓаше се покажа дека е човек на длабоката држава и дека работи за неолибералите и за Соросовите кеси, така дека тоа суштина Снейк. Да, Снейк, и на крај се покажа дека е еден предавник фактички во тој микроконтекст и пројде многу срамно. Значи изгуби авторитет пред сите тамо во Европската Унија, а веројатно во очите на европската десница е сигурно Wimp се. Но како и да е, гледаме како настаните на планетава воопшто вибрираат со чудесни вибрации, да речеме најновите случувања на светската сцена, кога Трамп ги ракетираше тамо, нели, кај Холмс, таа базата сириска, па потоа која ргна кон Северна Кореја за да го учи, нели, лекции да му дава на Ким Јонг Ун, на така нареченото дебело дете од Северна Кореја, и всушност се избрука, затоа што отиде тамо на 500 километри од бреговите на Северна Кореја, овие гледаат, си се спремија, евакуираа 600.000 луѓе, се спремија веќе за атомски напад и да примат и да задаат, и одеднаш 180 степени врти американска флота и полека шибана кај Австралија, завеслува far away from North Korea, А тоа беше брука, ја гледам што се случуваше на CNN, некако прво нели еуфорично тоа го дочека, и кога почна да бега од Северна Кореја, одеднаш крокодилски солзи почнаа да ронат. Ја не можам да ја сватам целава работа што се случува. Дали се тоа потези на Трамп? Дали се тоа потези на Deep State? Дали има преку ноќ промени на моќта, па некој наредува да тргнат на Кореја, па некој го стопира тоа. Ја мислам дека кој ќе се заврши ова, у следниве 50 години ќе се снимаат шпионски трилери на оваа тема. Мислам, у рокот 5-6 години се десија такви чудеси по светов, да тоа е неисцрпен извор на сценарија за филмови од типот на Борнеовиот идентитет и слично. Ова е многу добра забелешка од ваша страна, господине Камиловски, затоа што првите индици на дисконекција помеѓу власта во Вашингтон ДС и теренот, значи сите тие бази, тие Колонел Курцеви, да ги не се сеќаваш во Апокалипса, Апокалипса денес. Да, кој едноставно беше дисконектиран од централата, па затоа го пратија Мартин Шин да го ликвидира, така веќе беше создаде некоја своја култура, некоја чудна месојадна канибалска култура која дури ни длабоката држава не можеше да проголта. Меѓутоа све ми изгледа уште кога Кери беше, кога се договараа со Лавров, одеднаш едно ќе се договорат, а на теренот нема промени, како да Кери немаше никаква моќ да го регулира, да ги регулира состојбите на теренот, а тоа се веројатно многу моćни групации кои имаат по 100-200 илјади војска, кои се цели автономизирани пунктови на моќ со многу пари, затоа што тамо на терен има многу пари, се дила со дрога, со органи, со оружје. Така што може би се работи за една атомизација на американската војска и... За жал, ти си во право. Таква иста атомизација ние можевме да видиме 2001 година за време на конфликтот со албанците, кога директните председателски наредби на врховниот командант Борис Трајковски тоа време не беа послушани. Значи имавме ние ситуација кога
Бучковски одби наредбата да спроведу дело за обезбедување на автопатот према Косово, нешто сасвим друго се деси, значи не е тоа нешто вон памет. Тоа е нити па е нешто што е карактеристично за нас, тоа е нешто што секаде се случува. Значи добрата држава има субординација, координација, ако шкрипи субординацијата, тоа значи дека шкрипи целата држава. Тоа мене, да бидам искрен, повеќе ме плаши отколку што зашто што опасно е. Глобалната равнотежа е поважна од тоа дали некој е добриот или лошиот ситуација. Така, меѓутоа мора да признам, гледајќи ја историјата, дека сите тие чудни дисконекции на крај завршуваат во граѓанска војна. Тоа е Такви историски ситуации се случувале во Стариот Рим, кога некој воскоједец ќе се отцепи од централата и потоа иде на кај Рим да го превземе Рим. Така, знаеме, со Цезар тоа се случило, нели, преоѓањето на Рубикон, па прајање на триумфират и така натака. Истото тоа можеме да го видиме и во Втората светска војна, кога се отцепуваат цели дивизии од централната француска армија после предавството на маршалот Петен, кој подпишува со Хитлер спогодба за создавање на така наречената Република од Виши, и тогаш се отцепуваат Леклерк и Дегол. Да, има историски факт дека и легијата на странци се има поделено и што е најбитно од се има судрено меѓу себе. Да. Легионери што биле на страна така на Лепен и на страна така на Дегол. Токму така, да не збориме, да речеме, за американската граѓанска војна помеѓу северот и југот, кога една иста армија се расцепува, нели, едните се под команда на генерал Грант, а другите под команда на генерал Ли. Имаат крвави војни и тука можеби се води најужасната војна во историјата на Соединетите Американски држави, токму на нивна територија со преку 1,5 милиони жртви, што е за тоа што е најголемата војна во суштина во тој период. И од тогаш веќе они не виделе на своја територија војна, но сега со оваа технологија, кога го закачнат Путин или председателот Кси од Народна република Кина, може и да видат, така. Па и дебелото дете од Кореја. Ужасни се денеска, ужасно се поставени работите, поготоа што нуклеарните петарди ги располагаат веќе не само 2 сили, него повеќе од 2 сили, дали колку има барем едно 10 нуклеарни земји има на планетава, што располагаат со интерконтинентални балистички проектили. Така да више не можам да кажам дали Deep State е проблемот или може би во даден момент ќе биде фактор на одржување на каков таков мир. Може би ќе стане некоја чудна гигантска номадска држава која ќе се сели од остров на остров, прогонувана од регуларните сили на USA, а може би од русите и кинезите и од иранците, кој ќе го знае, и од индиците, така. Ја вакво експонирање на тие условно кажано тајни нивоа кои у принцип нели не би ги знаеле кога би биле тајни. И тоа дали тоа е последица на интернет, дали поради современата интуиција на човештвото, не знам да кажам, али доаѓа до неверојатно експонирање на многу работи. И многу работи се јасни колку они да се трудат да ги така. Може да се подигне едноставно политичкото ниво на човештвото. Точно така. Ова е точно затоа што до сега имавме еден вид на субординација, еден вид на дискриминација на колективната свест од оној дел кој е елитен, кој управува и оној кој функционира, апсолутно, граѓаните. А сега со сите овие технолошки напредоци и со дигање на нивото на комуникација помеѓу граѓаните на планетава, се случува една неверојатна револуција, или ако сакате една убрзана еволуција, каде што се помала е таа дискриминација и се доближуваат ставовите на граѓаните со ставовите на елитите. Кој нема ова да го следи, ќе биде елиминиран од таа игра, нели, од тие позиции. Па тоа е, значи имаме оно што се нарекува game changing, односно промена на играта, промена на правилата на игра. Тоа е многу интересно. Дури и магијата на парите више се антиципира дека е идолски систем кој е наметнат на човештвото, и у тој контекст е многу интересна појавата на биткоинот као валута која се појави пред 5 години
еден наш заеднички пријател кој нема да го именувам овдека, на времето си купи цели 200 биткоини за 100 евра. И онда кога порасна вредноста на 5 евра ги продаде и доби 500 евра. Меѓутоа после 5 Како години шпекулант. да, без проблем тоа се прави на интернет. И он ми вика да ги чував сега, вика сега биткоинот е, еден биткоин е $1200. Фантастично. Значи, зашто е тоа така? Затоа што биткоинот, за разлика од овие коцкарски валути, као долар, као евро, у суштина има свој стандард у компјутерски простор, и тоа го прави со една стандардна вредност. Тоа е првото, а второто, он не може да биде украден. Значи, секоја трансакција, пошто е дигитална валутата, се меморира, така да ако јас ги украдам вашите пари, вие само пријавувате дека има дисконтинуитет во трансакцијата и автоматски мене ми ги бришат парите, вас ви ги враќаат тие што сум ги изгубил. Така тоа допринесе да стане многу интересен момент и промена на играта е тоа. Браво, господине Камиловски. А сега мораме повторно да му го дадеме на царот царевото, а на Бога Божието. Време за реклами. Квинтесенција со Ацо Станковски. Здраво, драги слушатели, повторно во Радио Слободно Македонија со нашиот прекрасен гостин господинот Камиловски, Маријан, кој е еден од проминентните уметници во овој историски пресек на македонската уметност. Пред се тој делува во областа на ликовните уметности, но исто така тој се бави на еден емоционален, на еден идеалистички начин со општествениот активизам, кој станува еден вид тренд, посебно кај неолибералите, но сега и патриотите, и конзервативците, и најромантичните поединци влегуваат во овој тип на движење, затоа што е неопходно за да се зочува унитарноста, самобитноста и сувереноста на нашата држава. Благодарам за комплиментите. Шанте. Ова е навистина така, значи се обединуваат многу луѓе од сите овие категории што ги набројавте, дури и од категоријата на така наречените комуњари, нели, кои им проработе... Комуњарец. Комуњарец исто така решава да попушти, да ретерира. Па и комуњарите се луѓе, така. Па тоа треба да се испита, веројатно. Судејќи според Грчев, ќе видиме. Неговата теза дека ВМРО-вците имаат IQ равно на шимпанзо е интересна провокација да се испита IQ-то на комуњарец, така. Па не знам за генерално за комуњарите, али, например, креативноста на Грчев може да се спореди со креативноста на една стерилна ларва или парамециум. Што викаат србите, и ќорава кока убоде зрна. У неговиот случај и ќорава кока направи коцка. Да, коцката е омилената форма на неолибералистите. Да, коцката возможува секој дунстер да стане архитекта, така да. И тоа е чиста форма, нели, слободена од све. Апсолутно. И од самата себе. Да. Совршена форма со несовршена аглестост. Со несовршена аглестост. И помалце агресивна. Да. Инаку совршена би била топката, нели? Топката е и во природата, во вселената совршена форма. Тоа најтешко е да се изведе архитектонски топка. Точно така. Сите маки да се направи еден тимпанон или купола се огромни, мислам. Точно. А така да коцката е да фина форма за дунстер. Да може да каже дека ете ние не се разбираме што е уметност, што е архитектура, али затоа он се разбира. Пошто ние не можеме неговите сфери метафизички да ги докучиме, пошто ние имаме, нели, мозок на шимпанзо. Така и ме чуди исто гледам кај некои други подвижници, например од окно, тие што гравитираат кон окно и други, многу сакаат тебе, например, и тие Тричковски, Мичковски, некои други,
Многу сакаат да се расфрлаат со измет, тоа сум приметил, да не се останати според Фройд во некоја анална фаза. Да, Можно. може би Обично, онака не може да тоа е го она- испуштат изметот, мислејќи дека ќе изгубат дел од тело, дека ќе изгубат нешто драгоцено, така. А и самата тиранска платформа добива некоја аура на измет, така, на некој големо Па види, закоравено. тоа си совршено си во право. Тоа е оној инфантилен нарцизам кај децата, кога за да добијат нешто од родителите, нели го задржуваат изметот и родители нели почнаа да се паничат, па ги носат по доктори, па ти реков ми рече, и на крај кој ќе му ја купи играчката што пека, ќе ти Ќе се поскре. ќе се издефецира до крај. Така да, слав, И што да им препорачаме суви сливи да јадат, магарешки. Што више, али тезава можда да ви е точна, затоа што, пази, 50 години да сметаш дека оваа држава е твое гранапче и одеднаш некаков си народ, некаква си стока, нели, они како ги викаат, Така, според господинот Пендаровски, да, ова е или стока. радничишта и селјачишта, како ги вика во гимназија Јосип Брз. Одеднаш тој народ ви вика, не, ние не сме твое гранапче, мајка ти те излажала. Така. Порасни, ова не е Grow твое. up! И он не може вика, ќе видиш сега, ја нема да идам у клозет след 2 години. Да. И тоа е тука некаде отприлика заткава. Да, што се ствара double personality, едниот е во стомакот, нели, во Да. облик на фекалија, а другиот е во главата и си исто конкурираат така еден на друг. фекалија, само Еден што вид, да. Да, и така, тоа е интересна теза, можда не сме, ја и ти баш соодветни, пошто не сме психијатри, али интересно би било да го прокоментираат. Ма не ги од гледам психијатарски 1, 2, 3, па нешто аспект. фекали, па измет, па нешто те хранат со измет, па ти ставаат круна од измет, па она фрлаат со измет, па измет, па... А Си можда викам, ова е сомнително. и точна дарвинистичката теорија дека некои од нас потекнуваат од мајмуни. Нели мајмуните имаат територија која бранат, обично се гаѓаат со измет, така да. А може би се работи за некоја копрофилија или дури и копрофагија, може да ги акцептираат како еден вид Можда. колачи, така? Можда. Марципан, да речеме. Може да го вадат оној смрдлив и одвратен дел и убризгуваат некоја хемија која ги прави најголеми деликатеси. така? Пазолини у 120 дена на Содома, марципанот го користеше да симулира фекалии. Токму така, да. И поред тоа што публиката се згрозуваше кога нели конзумирала тоа у филмот, у суштина они конзумираа марципан, така да А се збори дека и Кулик наместо да јаде оригинални кучешки фекалии, изел марципан во облик на кучешки фекалии. тешко да тие што го имитирале. И таков подвиг после му донесе светска слава и се најде во сите музеи, нели, со своите видеа, документации и така. Ужас, така. ужас. Таков е животот. Нашето шетачко друштво тргнува. Тргнаа нашите прекрасни луѓе, повторно се Хордата собраа во огромен на- број, значи не попуштаат, но пасаран, Но ова е пасаран, стварно да. една прекрасна армада, позитивна. И време е ја да им се придружам нив. Добро, господине Камиловски. Ја ви се Господ заблуд. да ве чува и да ве брани на овој свет пат што го лансирате. Полека се надевам еден ден ќе има евокации на сето ова и туристите што ќе доаѓаат во град Скопје ќе прават вакви тури од владата на Република Македонија До до парламентот. собрание, а најдобро би било и двете згради да се претворат во музеи, да се направи нова влада и ново собрание, и Да, така ова не да биде функционира. музеј на заедничка Македонија и да ги Токму пуштаме така, сите да. овие видеоемисии што ги снимаме и јас и ти и наши колеги и све овие славни денови да бидат Така. меморирани Токму еднаш за така, секогаш токму во така. гениве на македонците. Токму така и тие биделе од еден музеј кој би бил, да речеме, нека класична уметност, до некој музеј кој би бил музеј, да речеме, на средновековна уметност. Во секој случај тоа би била една тура, а еден ден би можело и бикови да се пуштат, како во Памплона, нели, и да има едно големо трчање, една голема атракција. Ние би можеле зајци да пуштаме во
честно. Зајци и којоти. Којотите да ги бркаат зајците, а зајците да бегаат бесомучно. Како и да е, драг Маријан Камиловски, ви благодарам што за момент се одвоивте од групата. Да, ви благодарам и И вас. што бевте мој гостин по трет пат, но вие сте како еден вид проследувач на настаните, инсайдер, што посебно ми е драго, а и самите слушатели добиваат фантастична презентација. Да, оваква слика. Токму. Значи, тоа, се надевам дека у следниве неколку видувања ќе се заврши ова епско поглавие. Дај Боже. И после ќе направиме емисија у кој ќе изанализираме добро целава Токму така. ситуација, да видиме Токму кои биле грешките и како да не се Токму така. дојде до оваа ситуација никогаш така. повеќе. Да. Благодарам на поканата. Ви благодарам и вие сте секогаш поканет. Благодарам. Вие и вашите другари, вашите соборци во оваа света борба за Македонија. Благодарам. Амин. Амин. Ова беше Квинтесенција со Ацо Станковски, Радио Слободна Македонија. Со мене денеска беа господинот Далибор Зафировски и господинот Никола Јовановиќ. Денеска е 24 април 2017 лето Божје. Ве поздравувам и до слушање. Квинтесенција со Ацо Станковски.